Ai niște elvet. Ai niște elvet. Ai niște elvet. Ако си комарчија, те кана да дојдеш по шампион, чиграме комар, али спортски комар, бате. Кај не значи, да се наградиме, просто кажано. Али ако ти е душата комарџиска, сакам да кажам, дојди и може да се изиграме картечина. Значи денеска, чиграме, ќе правиме, да. Пошто чиграме, брат? Чиграме по тека овој студумбал. Тека овој. Да. И ова ќе види мој, јас така осеќам, така мислам. Не знам, не може, така, не може да знаеш како. Да. Оти вака, ебри. Не може да знаеш. Не, никој не може да знае. Ќе му објасниш на на драгите гледачи. Ќе му објаснам. Ај, молим да објасним. Денеска, господинот Бубан Митрески, го кани својот фитнес тренерот неговата детана, Бубан Буданов, на челендж, да види до кај со неговите перформанси. А, сега ќе играме една игра со карти, како што напомена секунди пред малце. Така. Таа игра ќе биде вака. Секој ќе се излечи, да речеме, по 10 карти. Не по 10. Сетири максимум. Максимум. Не тој влечи карта, јас влечам карта. Така е. Како што правам јас, тој одма настапува на сцена, си влечи карта, одма ги прави истите повторувања, ќе правиме денеска вратило, ќе продолжиме после понатаму со вежбање на карта. Добре, отворно да се изиграме оваа игра и да видиме кој ќе го добива, дали ќе го платам да. Или дали ќе го добивам на поко. Значи наградава важи и секој вторник ќе важи, затоа што во вторник ќе вежбам грб. И значи во вторник ако сакаш челенџниме, ако изгубиш ти, пошто да. Веќе комар играме, така? Ќе си го платиш да. во полна цена тегавео, 900 денари. Да. Поштено да, е. Веќе си биде нормално. И знаеш сега, ако победиш, ќе ти го дајме бакши. Само во вторник, бате. Да, во вторник. Значи, ај. Малио има предност, сега Малио ќе Малио ќе остане на сцена. Малио ќе остане, да. Да, да го исправам после ме, разбираш, да го мачиш сега, да ме. Ново, да, бе, ба, свака светеше. Ovo je znao glupec. Evo što ne treba. E ovi raboti, kako što se burgeri, pomfrit, gritski, mitski, brza hrana. Brza? Mrsna hrana. Alkohol. Christian the Big Muscle. Павлес. Изгрлете ги шикерите, да покусакате го слави, да покусакате више под килограми. Да биде отстранен од вашето тело. Само овие работи нека се трмнат на страна, за да ги смешам мешните с карти, ве мора да ги смешам оти. Да, оти ги местеше овој оде за два сцена, знаеш? Да. Си ги правеше па мало. Да, поштено ве, поштено. Да, нема. А? Да, ве пушите ми беше. Да си види се тоа. Секој ќе дојди, така секој ќе дојди да види како е шуе, така утре, секој вторник мислам. Да. Отворен ден. И ова игра те кошта само 10 минути од тренинг, односно вежбаш грб, на пример, и може да си ја направиш на пример со колегата, доколку си комарџиски настроен и одиш во флипери ве на пример. Флипери, да. Тека нам да, ве, да, така. Јавајте на флипери, многу друга клава ле мислите. Така ми викаше баба. Да, спортските објекти можеме да ги направиме ако имаш мака, да. Пример, за да ја излечиш маката. Просто да, кажа. Пошлиме. Може да. Ајде. Еј. Молим те. Возбуден си многу. Ајде, ајде. Ајде. Еј. Ова смеш. Авај. Ова. Добро. Ќе се гренам и ту да море. Не знам, не знам че видим, ајде. Е? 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 Ама ти видиш како? Едно. Две, три. Дочино, дочино. Дочино, ме, да. Ајде, во. Осумче сега. Едно, две, три, четири, пет, шест, седум, уш едно, оп, осум. Ајде, мој. Едно, едно. Оп, оп, пиќе, може, може, пиќе, може. Едно, оп, две, три, четири, а више едно, оп, пет, добро. Па добри карти, добри. Тројче? Тројче, тројче. Тројче, не, тројче. Тројка, тројка. Не, пошто играме вратило, мора да биде тројката. Но ти знаеш, мафни план. Едно, две,
3. Ей, байчки, как ты излече буйваш, мой гидер, мой. Ей, шуй, ой. Ей, че се врокат ти? Да, бе, не поштено, бе. 1. Ей, умре на работа, гледай, карта, море. То те пастига, бе. Молдай, бол. Ильича, брой ми, Ильича, види. Две, три, четири, не оди машината, пет. Ова не ја броја, не ја броја. Ова не ја броја ми карта, е, овака. Не имам стоја? Не ја броја ми таја. Трнија на страна. А, или не ја броја ми? Трнија на страна. Дека не сум ја набро. Ере, не готово се, а не ба? Реки му ламе ја? Реки, како да те? Како да ја? Ајде, ајде. Е, Костеч, не, Кристијан Дъбиг Масъл ще ги брои. Колко карти излече младия Бобан? Богдановски? 3, 4, 5, 6 карти. Слава, слава! Слава, нека да слава! Айде, стави да стига! Дръж ова, дръж ова, дръж ова, дръж ова, айде! Е, дубъл, кой? Чувай ли тия карти, а? Или да ги смешаме и ти? Тие, моля, друго, всите карти ги смешаме да правим. Ама колко направим клуб? Абе, 6 карти да брои, друго, 6. 6? Шо се бул мисля, шо се бул? Брои кие не ги брои, бе? Че се ги имаш на видео? Ай, държи. Наброй си тамо, нека си се види сето. Е, речи, чекай се. Чекайте, другари. Чекайте, другари. Еве вака. Еве вака. И се одиме со... со ситно. Так. Так. Картата. Ей, значи, значи, пази. Пази. Много битно има да свата. Да свата гледачи бе, дека тука сте на, на ист левел сте со вратило. Да, да. И се картата кој поиче ќе го сака. Да, е, да, да. Игра, значи, игра. Интересно е да се се ќе види, бе. Ај, че ова е поинтересно од Макао, да. Те уверувам. Ей, од Макао. Сега те научи играш, море, до правец, кака живеш у бај. Да, добро е да се повалам. Да, да, да. Да се повали, бе. Ајде, добар, е. Боже. Ајде, нека не се треси срцето сега. Ајде, да видим на карти си. Да, бе. Може бе ти да ми ги влечиш. Айде ти да ми ги влечиш. Айде, ума рака, имам. Айде, во. Може? Айде, оле. Айде, се пъй. Абе, 10 ги за загрявай, знаеш. Нема проблем. Айде. Ајде, може уште една. Уште една, може и одма. Ајде. Одма, иќемо. Одма се врзуваме. Одма се врзуваме. Добар. Ајде, одиме понатаму. Оп, тројче. Ајде, ајде, тројче, нема проблем. Три. Чекай, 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 чекай. Оп, двойче, двойче. Ей, скамайтлия, че? Скамайтлия, можно е? Ама тежко не е глупо да стану, а ти ака? Ми бабушта излея. Тройче, ей, ой, петче! До как ти е? О, ги гиредеш, ги гиредеш. Ама не признаваш, а? Може? Готово, готово. Ајде, ште една. За кој на фуст прави сега фунфа? Пет. Шест на фуст прави сега. Ајде, пет, пет. Ајде, ајде, ајде. Ова, например. Ајде. Пе, се мрши, не. Ја завршува с ова? Да, да, ме, не. Ако уште една глуп, пас глад мене. Три. Ајде, ште една. Ајде, ште една. Сега има завршува. Ајде да види, ей! Ова јас ја покушам! Значи ја покушам да знаеш! Ајде да види, ей! Ме сака како! Ништо, че, че си го признам по-разно. Може три да... Че ги направиш три, ај, ма, да прави три, ај. Едно плюс. Ај, ај, едно плюс. За карти, карти. Апше. Ей, покушам, маре, покушам. Не се мој. А ти добиен ли доста? А, но уште една сабеш? Не знам ти како сабеш. Ајде, две добија. Е, ако идио бе, вака, и две сабеш. Може, ве сакам уште. Ајде, ајде. Ајде, уште. Ко да ми се мили ме? Ајде, ајде, ајде. Ајде, ајде. Значи, кажавме, не кажавме. Джокеров?
Ај вака да направиме. 30 секунди пауза. Вака да направиме. Едно 30 секунди. Да одбериме некој од овие големи картини кои некоја пауза да направиме од вака нема нема да. Ама. Да или не? Не. Ај. Нема. Добро. Еј, уште една уште една. Може, може. Брзинска, сега го. Може. Може. Почнуваме. Веќе од Лубеница. Па имаме. 800 денари. Не знам, фабрично. Значи, разположение ти го менува. О, шувала. Прв пат ја правил. Многу вај. Шувалу. Да почни ме. И? Кој е шува? Одма? Не, не, не. Пази, сега, сега може да си дадеш релаксација на душа. Ти како ќе кажеш? Јас? Да. Не знам, брат. Дубо е одмор да направиме, не? Дубо е одмор да направиме. Слушај, да одмориме за паузирајка, бе. Ајма, а? Не вече си реча многу дека одмор, дека ова, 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 Сними се. Јас да ти го дам сега. Сними, сними, обрај. Ај, ај може че имам па среќа сега. Кај? Ајде. Оп, травиче, добро е, добро е. Иди, добро. Абе, немој мора да се правиш, сега ти... Поштено сега! Чекай, чекай... Ај! Ај! Ей, ова карта е смрт! Значи смрт! Смрт, ама, смрт! Не ми ерим жен това карта! Ај, смрт се ме помери! Ај, ај! Ај, ај! Чи там визри аз, поштено? Ако спазвам. Ајде, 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 Може едно се бави. Може и не. Па може чоки, да? Може и не. Ај, одмор, ако не доколу да поиди, почвай се. Што преш бавно море? Три, ајде. Четири, ајде, ајде. Две, ајде, ајде. Шест, ајде, давай, давай, давай. Седу, давай, давай, уште едно. Оп! Чеки, чеки. Ајде, ајде, ајде. Осто, се призна. Нема тешко. Не, не. Е, сега прозопре. Е, сега бе. Кој да чекаш сега? Еден. Две. Три. Аааа! Едно, две, три, четири, пет. Пет карти, втора рунда думбал. Оди ме јас. Ај. Чекай, не се направи да откајзна. Чекай, диме, чекай. Нига изгубјава. Сега пет карти имаш ти, така? Ама ја пусти, така? Не добре. Не, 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 направи. Че ти дам? Ај, дай, пусти. Добре ми забуда. Може? Ај, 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 хоќе. Ај, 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 така ќе ме рајам. Так. Так. Кристијан да биг масло сакам да ви. Изнагинаме и сте карти да ги правим. Кристијан да биг масло ќе ми влечи. Ај, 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 молим се. Оттеве ли га види права, да, ај. Дове колко месак. Ај. Ооооо! Ајде, со късмето е. Ајде, ајде. Мерам, че ми се тук бил да си вика, аз да му влизам в игра. Добро е, аз стабилно е. Ајде. Тука е негде, добро е. Абе, шо 10 аз съм пил, не го дивам тие. Тие цифри... Най-големите, брат, най-големи. Молча да не е бъде бъде късно. Ааа, ептен, ептен. Ајде, кук.
Три човека со три поминува лесни. Добар. Ајде, Крико. Ајде, Крико, сега тоа. Сега е моментот. Now is the mother. Ајде, Крико. Плати некој да. Поскап, оди го от тебе. Три, два, еден, ајде Кико. Ајде, личи карте. Личи карте. Четири. После лаков одмор, шо сборуваш. Ај, ај. Чики, тук ај оди морам, вечер е бата. Е, друга шо ти му мал, молчен би се. Ей, признавам. Ај, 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 пробај, ај, ај, може? Ај, ај. Пошто е вака, доде. Да. До, много високо. Ај. Ај, ај. Ај, рекорда,
Че запалта, ако сме? Че запалта, да си разкажем на почетък. Е-е! Ай, ай! Век! Шест! Седум! Ай, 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 ай! Е, ова е то! Избер! Ова е то! Кажем, с убедлива победа от 2-0! Това ти се сближи, я през притесоците. Ей, шубай му, да се върти, нека. Да видиш како много убо, много убо. Баре, ме порази како, ей, како Хрватска шо ме порази, прасим шо ме порази. Значи, ой ти е... Марокко шо ме порази, ой ти е кумар. Португалия. Не, аз бъм на Португалия, се разочарам за Роналд. Ей, значи ой ти е кумар, драй си дачи. Значи, губа е Португалия на победи на крайо, да я смиреш, така и я стопе. Така, сака да каже дека, поверувате дека се кај Роналдо може да изгуби, ама може да се устрави. Да, се устрави. Може Роналдо, може и Дуба. Ама не, сакам да кажам стварно добар гейм изиграв. Значи, се забавувавме. Да. Видовте во последните картите, да. Картите се пресудни тоа дали ќе победи. Во последното видео ме гледачиве видоја дека сте тука негде со вратило и дека геймот е стварно да те сака картата, така? Да, сака картата. Значи нема и пази, ние се забавуваме, нормално. Ова е сето за забава, ве и картите. Значи ова е резултат чето? Да, 900 денари. 900 денари. Што да направам тоа вече си дам? Со кејф ќе си дам ова тередана. Само тоди напред. Да. Да се крени ова тередана и да имаме справи љуба и луѓа и се да повлекалиме. Ве поздравувам сите и ве оставам во добро расположение. Значи прекрасен филинг. Колку време изигравме? 10? 10 минути? Не. 15, а? Прво. Не, 15 минути. 15 минути. Прво ја им не го пуштив. Ма сакам да кажам на две добиени играш. Да. Се например да ми израм нешто думбол. Ау, после чумриш. Е, чумриш. Да. Али пази Джокеро, душа ти добри. Джокеро, душа ти добри. Така, да си карти. Колко е срича, па и Джокеро му се пазна, човече. И ова игра може да играш на парк. Не мораш теретана. Може да одиш кај сакаш, друга. Исто и со Склекович објасни ми. Да, и со Склекович. Наредната недела ќе објасни. Наредна. Ај во четврто. Може во четврто. Наредни во четврто. Да. Ви поздравам сите. Останете во добро. Поздрав, малчина. Поздрав. Многу ве сакаме како нормално. Многу ве сакаме. Само позитива, само добри мисли. Како Господ никој не е, здравје и добри мисли, само толку че да. Ве поздравам сите. Еј.